Добро вечер, почитувани гледачи, добре дојдовте во уште едно издание на ТВ Објектив, малку надвор од и настрана од вообичаените рамки во кои што оваа емисија ја емитуваме, но задоволството е моја, се надевам дека ќе биде и ваше, имајќи во предвид дека вечерва разговараме со деканот на правниот факултет од Кичево со дисперзирани студии во Битола и Струга, професор доктор Илија Тодоровски. Господине Тодоровски, добре дојдовте во ТВ Објектив и во телевизија Орбис. Добро најдов, добро вечер. Најпрво да го изразам моето задоволство што сум тука во вашата емисија гостин и поздрав до гледачите на ТВ Орбис. Е, сега почна летото, летна сезона. Сите размислуваат горе-долу каде на одмори, што и како ќе се помине летово, но оние кои што имаат мака се факултетите и веројатно идните академски граѓани кои што размислуваат каде и како да го продолжат своето образование. Од друга страна, факултетите се тие кои што ги ловат условно своите следни студенти. Оттаму правниот факултет Кичево, дисперзирани студии Битола и Стругова, дури некогаш станува многу напорно да се каже сето тоа заедно, но мораме така заради формално правните процедури. Се разбира дека е во лов и очекува студенти кои што ќе го продолжат своето образование токму на правниот факултет. На почеток ве молам, објаснете ми, досега не сум имал ниту можност, ниту искуство со некого од правниот факултет да го разграничиме тоа. Што значи правен факултет Кичево, дисперзирани студии Битола и Струга? Зошто мораше да биде правен факултет Кичево, а не Битола? Правен факултет Кичево е основан со одлука на владата на Република Македонија и во мотивите не би завлегувал. Меѓутоа, тоа што е правен факултет Кичево, значи само дека седиштето е во Кичево и сите административни и правни работи се вршат во Кичево, значи таму е регистриран, таму се врши исплатата и сите тие организацијски технички работи, агенцијата за вработување е во Кичево. Меѓутоа, од аспект на студирање, дали се работи за студирање во Битола, Кичево или Струга, нема баш никаква разлика, од проста причина што се работи за истиот кадар, истите наставни програми, значи истите наставни програми се спроведуваат во Кичево, Битола и Струга, истите лица што предаваат во Кичево предаваат и во Битола и во Струга, значи едноставно сите три града од аспект на програми, од аспект на професори представуваат едно единство. Нема никаква разлика, значи разликите лежат во нешто што не ги тангира студентите, во нешто што не е врзано за самото функционирање на образовниот процес, ами е врзано, како што рековме на почеток, за некои организацијски, финансиски и други аспекти на функционирањето на факултетот. Ние сме сега фокусирани на самото образовно процесирање на факултетот и уште еднаш да кажемо, тој аспект нема никаква разлика помеѓу Кичево, Битола и Струга. И не постои ни еден професор со својот педагошки морал кој би правил разлика при предавањата помеѓу еден и друг и трет град. Значи, нема разлика и инсистирам, бидејќи ова се појавува во повеќе случаи, повеќе една наврати, сите студенти од Битола да го сметаат као правен факултет Битола. Значи, не само дисперзирани студии Битола, ами ова е правен факултет Битола. Она што Битола го има, го поседува, е дел од севкупниот образовен систем на Битола. Прашањето ви го поставувам од аспект на оно што може да се чуе помеѓу оние кои што се интересираат каде и како да ги продолжат своите студии, па често тоа правен факултет Кичево, за жал, има некој непријатен призвук. Зошто тоа да не биде Битола, кога Битола од секогаш имала, барем имала во минатото правен факултет кој што имал свое седиште тука, па сега задоволни сме што го имаме повторно назад, но не е тоа
практично битолски, туку е кичевски. Па често знаат студентите да речат подобро да се оди во Скопје отколку да се студира направен во Кичево. Имате ли таков впечаток? Го имам тој впечаток. Сум го, ете, сум се соочил повеќе пати, сум имал и непосредни разговори. И ова ми е прва вака јавна можност преку јавен медиум, преку масовен медиум да го пренесам овој став, дека Битола има еден факултет кој од аспект на нејзиното функционирање не е различен од другите, дисперзија или не, едноставно се она што е наставна програма и наставен кадар, или се она што е квалитет во наставната програма и наставниот кадар, го има од тој аспект во Битола. Битола имаше факултет 10 години, па направи дисконтинуитет, сето тоа е неоправдано, требаше до сега да имаме континуитет, еве, од 1978 година, не требаше 1988 година да прекрати, па повторно да се формира, значи не е сватено значењето на Битола, сваќањето да се има факултет, бидејќи Битола ги поседува сите карактеристики на еден многу значаен интелектуален културен центар, од некои аспекти најзначаен во Република Македонија, со сите традиции што ги имала за последните два века, значи кога за прв пат европската мисла се зачнува тука во Отоманската Македонија во Битола, и од тој аспект Битола представува град кој е добро одреден за секој тип на студии, меѓутоа особено за обштествените, тргнувајќи од менталитетот, потребите, културните традиции, неоправдано е што имала дисконтинуитет, ама ајде сега да тргнеме од сегашниве состојби, добро е што го има, и тоа е на Битола, за Битола, и се е врзано со Битола. Сега, логично, ако се работи за факултет во Битола, кој е најголем град и воопшто е центар кон кој гравитираат и други големи центри, како што е Прилеп, пред се, меѓутоа, целокупното подрачје кое гравитира кон Битолскиот правен факултет ја опфаќа цела Пелагонија, Демирхисар, Крушево и така натаму, сигурно дека од аспект на студенти, најголемиот центар на правниот факултет е во Битола. И сега, ако се земат квотите кои ни се доделуваат и можноста да запишеме, 200 студенти од вкупната бројка од 410 ни се доделува за Битола, а и од вкупната бројка која е 410, под предпоставка и да не се запишат сите, а по правило се запишуваат во Битола сите 200, тоа укажува дека Битола е центарот со најголем број на студенти и фактички е носечки дел од правниот факултет Кичево. Кичево и дисперзирани Битола. Битола и друга. Значи, да се свати значењето на Битола, она што некојаш не е сватено од тој аспект е исправено, логично, Битола како град има можности за отварање и на многу други факултети, од обштествените и необштествените области, поради сето тоа што го има, тука може да стане збор и за факултетот за политички науки или факултет за дипломатија и така натаму. Значи, на Битола, како најбитен како најбитен град во јужниот дел од Македонија, и стојат на располагање многу академски, многу образовни или високообразовни можности, ама сега да се задржиме само на правниот факултет, кој е, ете, тука наоѓа изразито погодно тло за негово функционирање. Заради сите овие квалитети кои што еве ги кажувате, погодно тло, традиција која што генерално како правни студии, и не само правни студии, генерално како право Битола ја имала, 6-7 години постојањето на правниот факултет ја оправдува таа традиција и она што Битола представува за правото во Република Македонија? Несомнено да, од аспект на тоа што тоа ќе се провери во практика сега, се исфрлени многу, е исфрлен многу добар кадар, односно во правниот систем. Значи, студенти кои завршиле и кои имаат изразито големи познавања на правото,
значи професори кои знаат да продуцираат добри знаења и студенти кои имаат капацитет сето тоа да го примат, да го разработат и јас сум повеќе од сигурен, практиката тоа недвосмислено го потврдува и ќе го потврдува, дека тоа ќе биде носечки кадар во правната област во Република Македонија. Тргнувајќи од тоа дека не е тоа, дека и во Битола испаѓаат или дипломираат до сега на ниво на прв циклус и на ниво на втор циклус, такнано можеме да кажеме што е први и втор циклус, студенти кои, нели, дел се и ќе останат во Битола, дел се и ќе останат во Прилеп, меѓутоа дел сигурно ќе побарат вработување и надвор од Битола и Прилеп, и моје убедување дека и вон републичките граници тие ќе докажат својата вредност како резултат на тоа што тие произлегуваат од тук. Во услови кога државата генерално порачува, особено впечатливо беше, а сега ќе ја помешам малку, но не во негативна смисла, политиката со разговоров и со правото, впечатливи беа пораките на сегашниот градоначалник на општина Ресен, младите да останат, велеше во Ресен за време на изборната кампања. Од друга страна, државата се обидува на разни начини, прави стратегии како младите да ги зачува во државата. Во таква една констелација на случувања во републиката и на микро и на макро ниво, правниот факултет во Битола, што би значил за оние кои што живеат во Битола, кои што гравитираат околу Битола и сакаат да студираат правни студии, да не мора тоа да го прават во Скопје, без разлика на големиот град кој што нуди секакви можности, кој што привлекува или слушнале што се може да им понуди. Зошто би останале во Битола или зошто треба да останат во Битола да студираат правен факултет? И знам дека сигурно не ја сакате таа споредба и компарација, но правен факултет Скопје и правен факултет Битола, каде би се нашли еден спроти друг? Па, ајде, да почнеме од почеток. Ние сме, ете, во овој момент постојат многу либерални сваќања во поглед на тоа дека секој кој ќе заврши средно училиште, кој ќе дојде за студирање, дека може да ја побара својата образовна можност во Битола, Скопје и на било кое друго место во странство. Тоа е отворена можност. Е, сега, второто е, некој сака да го проба тој студентски живот, сака да види како е надвор, не одречувам дека има доста такви луѓе, меѓутоа, исто така доста луѓе сакаат да останат, да останат во својот роден град, да продолжат да живеат тука, и од тој аспект правниот факултет, кога зборуваме за правото или други факултети за другите научни области, правниот факултет им нуди едно изразито солидно образование. Друго, секогаш, некои студенти поради материјалната состојба, поради намалените можности во овој период, ете, за екзистенција и така натаму, не можат да одат да студираат надвор. Значи, немаат такви материјални можности. И со тоа што го имаат тука правниот факултет, тие без проблеми можат, значи, со истите приходи што ги имале и пред една година, две години, кога биле во средно училиште, со истите приходи, сега има мала партиципација, можат да студираат тука. И тоа е изразито значено што постои тука, бидејќи инаку, кога не би имало правен факултет во Битола, кога тие би требало да одат надвор, може да се случи некои да можат да отидат, а некои кои немаат такви материјални можности да не отидат. На тој начин се случува загуба на општествен капитал. Луѓе кои можат да студираат, да завршат, да бидат утре добри стручњаци со тоа образование, а тоа да не го постигнат. Ке се одлучат за нешто што е на располагање, што е... Ке се одлучат за нешто друго, некои може да не се одлучат за ништо друго, да не најдат сатисфакција на друго поле, нели, различни се потребите на потребите, сваќањата и сето, различни се интересите, афинитетите и сето тоа. И од аспект на задржување на општествен капитал, тука, значи не загуба, не истекување на општествен капитал, значи човекот со своето знаење и така натаму, правниот факултет во Битола им нуди можност на сите тие што сакаат или што немаат можности да одат на друго место да студираат тука. И тоа е нешто големо. Значи,
како обшта дисперзија, значи не како дисперзија направен Кичево, него ами како обшта дисперзија, сето значи факултетот е значаен да биде тука. Тоа е еден чекор кон полицентричен развој. Значи, не треба се да биде ставено во Скопје. Нема обштествено оправдување, сето тоа. Значи, сето тоа треба да биде ставено во поголеми градови или група на градови и така натаму. И Битола е најпогодниот, како втор град во Република Македонија, да го организира овој тип на студирање, но и многу други типови на студирање, поради оние предности што пред малку ги спомнавме. Така. Ги спомнавте предходно и квотите. Годинава, или барем последниот период, сме пишувале многу ние новинарите за Битолскиот универзитет генерално и за тоа како полека-полека се кратат квотите кои што доаѓаат на кај Битола за сметка на Штип. Од таму ќе ве прашам како стоите вие со квотите, задоволни сте до на што годинава треба да го запишете во споредба со она што бе во минатите години сте сме задоволни како бројка? Сме задоволни прво дека во нашиот случај, значи има намалување за Битола, несватливо, меѓутоа тоа е за другите факултети, а кога се она што се однесува до правниот факултет е дека квотата од минатата година е квота и оваа година, значи нема намалување на квотата, значи ќе запишеме исто, имаме можност да запишеме исто 200 студенти колку што имавме можност да запишеме и минатата година. Начелно сме задоволни бидејќи отприлика тоа како би бил опфатот плюс минус малку на студенти кои ќе се запишат оваа година. Тоа се очекувањата, тоа се предвидувањата. Може нели малку да се одстапи од сето тоа. Кога веќе зборуваме за квотите, ако е квотата 200 студенти, 110 се запишуваат со партиципација, 60 со кофинансирање и 30 се вонредни студенти. Веднаш да дадам појаснување. 110 се запишува со партиципација. Партиципацијата е мала, помала од другите образовни институции во Република Македонија, бидејќи би тоа се смета за дисперзија. Значи во лошото име и нешто добро. Така што тие ќе платат или ќе партиципираат со 100 евра годишно, значи пример 3 години ако се запишуваат, се заедно, значи годишно ќе платат 100 евра, за 3 години ќе платат 300 евра. Останатите 60 студенти исто така платат 100 евра. Значи на друго место во републиката, ако е седиштето пример во Кичево, тие ќе платат 200 за партиципација, 400 за кофинансирање, во Битола и едните и другите, значи 170-200, платјаат по 100 евра. Последните 30 се вонредни студенти, се смета дека тие работат и нивната партиципација, па тоа не е, повторно не е тоа полни износ, ќе биде 400 евра. Значи, од аспект на пример опфатот сме задоволни. Студентите ете се привилегирани бидејќи плаќаат помалку отколку на другите образовни институции во цела Република Македонија. Значи, мал е бројот на такви дисперзии визави другите центри за студирање, така што ете студентите имаат задоволство од тоа ниво на партиципација и кофинансирање. Значи, уште еднаш, 170 се студентите што се запишуваат со партиципација и кофинансирање, 100 евра, и 30 ќе бидат запишани како вонредни студенти со 400 евра пак партиципација. Да. Што ќе им поруди правниот факултет? Што им нуди за следната академска година? Кои наставни програми се во оптек, во игра? Значи, оваа академска година, или еве академската година која иде, 2014-2015, значи од септември, ние треба да го концепираме системот согласно законските норми, односно согласно она што го бара Закон за високо образование. Според тоа, схемата се менува, но повеќе се менува она формална схема, структурата останува горе-долу иста. Што е разликата? До сега имавме четворогодишни студии на базично професионално образование. Значи, оние најбитни предмети беа содржани во 4 години. Сега,
тие 4 години се поделени на 3 години плюс 1. Значи, ако некој до сега сакаше да ги заврши правните студии, требаше да заврши 4 години, па да стане дипломиран правник. Сега ќе заврши 3 години, станува правник, па ако сака, значи не мора, ако сака, ќе доврши и таа една година за да има четворогодишни студии. Тргнувајќи од тоа што нудат. Прво, во тие 3 години се нудат оние материално-правни предмети, граѓанско право, казнено право, облигационно право и така натаму. Четвртата година е врзана за постапките кои се применуваат во суд. Тоа се, значи 3 плюс 1, тоа се 4 години. Е, сега. Постојат, нели, и понатамошни студии да се стигне до практично 5 година. Сега 3 плюс 1 се тие додипломски, што ги велиме. 3 години. 3-те сега ќе бидат по новиот закон. 3 години е додипломското, тоа е прв циклус. Така. Четвртото е првиот стадиум на постдипломското. Така. Ако сакаме одиме на тоа, ако не, не. Значи, така. Секој може да избере дали ќе студира 4 или 5 години. Така. Ако не, директно се запишува на двогодишни постдипломски студии. Значи, концептот 4 плюс 1 се заменува со 3 плюс 2. 3 години се е додипломски, 2 години ќе бидат постдипломски и со пета година ние сме магистер на право. Значи, ако сме магистер, значи, ако имаме додипломски студии, ние можеме да работиме во предпријатие, тоа сакам, организација. Тоа значи ако 3 годишни студии на факултет можеме, направен се можеме, значи сме правник, можеме да работиме во некое предпријатие, организација, невладина организација, друг тип на организација и така натаму. Она што го велат правник, правник во предпријатието. Правните так. Работи. Е, сега, ако имаме поголеми амбиции, мнозинството што студираат и завршуваат имаат поголеми амбиции. И поголеми амбиции и веројатно поголеми можности. Ако сакаме да станеме јавен обвинител, судија, адвокат, нотар. Ние треба да завршиме 5 години да станеме магистер по право. Значи, на овие 3 години до дипломско студирање, уште плюс 2 години втор циклус, да стигнеме до завршена 5 година. Ако ја завршиме таа 5 година, тогаш ние можеме уште со умерен напор да ги завршиме студиите врзани. Тие се студираат надвор од правниот факултет, има академија за суди и јавни обвинители, значи може да се продолжи со студирањето надвор од правниот факултет за да се стане судија, адвокат, јавен обвинител и нотар. Меѓутоа, услов за тоа е да бидеме магистри по право, значи да имаме завршено 5 години правен факултет. Тие 3 базични и 2 од вториот циклус. Ако е ова вака јасно, ако не е да... Јасно, предпоставам и за гледачите ќе биде јасно, имајќи во предвид дека ова се нови измени и важат од оваа година така, за сите правни студии. Меѓутоа, да се знае колку години, што носат. Со 3 години можеме да работиме во организација, предпријатија и така натаму, 5 години е услов за со малку плюс достудирање да станеме да станеме некоја од овие што се поценети, подобро платени и така натаму професии врзани за правното образование. Пред да ми ги кажете наставните програми на кои што ќе можат да се запишат, овие измени во законот за високо образование што се однесуваат на правните студии се пресликани искуства од некаде, тоа така подобро функционира во странство, во регионот. Или на што се должи, или може би на потреба која што правните факултети ја имале па ја побарале од законодавецот? Бидејќи тоа само го исчитувам од законодавецот, едноставно не знам на што се должи, да кажеме дека се карактеризира со некоја сличност, бидејќи оној систем од 4 сега е само разбиен на 3 плюс 1 година, има некои сличности, кои биле нивни мотивите на законодавецот, мене не ми се познати, само би го прифатил тоа како факт. Меѓутоа, суштински во образовниот систем, ова не менува премногу. Инаку, на првите 3 години се студираат општо образовни правни предмети. Значи, се она што е врзано за да се стекнеме со базично професионално образование.
Значи, тоа се во најголема мера правните предмети. Ако некој е запознаен со сето тоа, тоа се вовед во право, граѓанско-правни предмети, облигационно право, стварно право и така натаму, казнено право, трудово право и така натаму, тие се базичните. Во четврта и пета година, значи, имаме насочување, насочувањето е кон граѓанското право, казненото право, меѓународното право, значи тоа ние го нудиме. Три години се базичните правни и се надградбени, значи некој вид на специализација, не е премногу тесна, е во четврта и пета година, кога повеќе предмети од тие што се понудени, значи се учат и други, повеќе се во овие три дела, во овие три правни насоки, казнено-правната, граѓанско-правната и меѓународната правна насока, да се стигне до пета година, која овозможува, понатаму, рековме, до усовршување насочено кон добивање со можност да се добијат овие попрестижни правни професии. Оние кои што не сакаат да продолжат на тие професии, а сакаат веројатно во теоријата, во правото да се дообразуваат, имаат ли можност на правниот факултет и до каде е постапката, ако точно се сеќавам, беше во постапка да се добијат и докторски студии на правниот факултет. Да, тоа е. Тоа значи да продолжиме 6-та и 7-ма година. 6-та, 7-ма и 8-ма година. Да, и 8-ма година. Да. Значи, освен она што не е во домен на правните факултети, студиските програми што се во доменот на правните факултети до вториот циклус, до оваа пета година, сите тие ги поседуваме, значи сме добиле согласност, ги досега спроведуваме нешто и понатаму ќе спроведуваме, значи се акредитирани. А 6-та, 7-та и 8-та година тоа се докторските студии кои траат 3 години. За нив во овој момент сме во постапка на акредитација или преведено со малку по обичен јазик, добивање дозвола за да држиме настава и на 6-та, 7-та, 8-та година, односно докторските студии. Значи, докторските студии, пак во рамки на системот Болонја или системот Болонја, европски систем на студирање, ние се здобиваме со можност тие докторски студии кои траат 3 години да ги спроведеме, од која ќе заврши постапката за акредитација, се надеваме дека сега е во постапка, ќе заврши некаде за еден до два месеца и ние ќе имаме можност од оваа година, значи докторските почнуваат малку покасно од ноември, од овој ноември да ги реализираме тука. Е сега тоа е нешто што би требало да се случи оваа 2014 година. Секогаш кога се акредитираат програми, се оди со една програма, оваа година се тие за програмата, студиската програма за меѓународно право, веднаш после ова, од до година, се надевам дека ќе добиеме акредитација или можност да држиме настава и на другите битни делови, како што се граѓанското право, казненото право во трет циклус, значи од 6-та до 8-ма година, траа 3 години, инаку, самата трогодишна програма е поделена на два дела, една и пол година се предметите, во случајов од меѓународното право, а една и пол година е подготовка и одбрана на самата докторска дисертација. А чи наше очекување е дека оваа година ќе го заокружиме целокупниот циклус на студиски програми, на нивоа, на степени на студиски програми, прв, втори, трет циклус, според Болонја и на тој начин нема, од тој аспект, нема да има разлика помеѓу нас и правниот факултет од Скопје. На страна од неговите традиции, секако тие имаат големи традиции, правниот факултет Скопје е формиран 51 година како правно-економски, па за 2-3 години стануваат правен факултет. Мислам дека со кадарочно го имаме, дело од кој, бидејќи немаме редовно вработени, тука онолку колку што ни треба, ние имаме право да ангажираме и ангажираме добри професори од надвор, меѓу кои од правниот факултет, и мислам дека од аспект на нивниот квалитет
не заостануваме за правниот факултет. Не треба факултет. Да има сомневања. Па така, така. Ние од Битола сме, мислам, на ниво на, на правниот факултет Скопје. Без оглед што имаме помали традиција од тој аспект. Так, го споменавте Болонја, го споменавте Европскиот кредит трансфер систем. Во услови кога пред неколку денови пишувавме дали е за екстерно оценување, дали е за останати средношколски преце активности, оние кои што се матуранти и треба да се запишат на факултет, често и не знаат што е тоа, Европски кредит трансфер систем дознаваат дури од како ќе дојдат на факултет, па ќе им кажат, еве сега, тоа и тоа значи, толку и толку имате по предмет бодови или како тоа се води. Што значи тоа Европски кредит трансфер систем? Нема да ве прашам за Болонја, дали мислите дека е оправдан или не во моментов, имајќи во предвид дека и таква една дебата деновиве се води низ медиумите и низ тие академски кругови. Добро. Значи, да, нека се водат такви дебати, ние како и да е, во Европа доминира тој систем сега и така натаму. Кој има предности, може да има и некакви слабости, но како и да е, да објасниме што тоа значи. Европскиот трансфер кредит систем е систем на отвореност или мобилност на факултетите, мобилност на факултетите, значи голема можност за размена на наставен кадар, за размена на студенти. Самиот кредитен систем значи само пресметување на еден предмет колкава вредност во целокупната студиска програма тоа ја има. Пример, ако една студиска програма има 180 кредити, еден предмет има 6 кредити и така 30 кредити, пример, ја сочинуваат програмата од 180. Ова помага кога се оди од едно на друго место, од еден на друг факултет или од една во друга држава, да се земат оние предмети кои се признаваат таму со цел да се продолжи студирањето. Што значи трансфер кредит системот? Трансфер кредит системот е можност од било кој факултет, ако се почне, да се продолжи и да се заврши на било кој, или да се продолжи и повторно да се заврши на базичниот факултет, и такви програми има повеќе. Пример, ако студиите траат на некој факултет 4 години, 2 години може да се слушаат тука, пример во Македонија, 2 години на друго место, со тоа што тоа друго место, макар биле и Шведска и Германија, ги признаваат овие 2 години што тука се слушале. Или, као што се сегашниве програми, што ги има и Универзитетот во Битола, Еразмус, Басилеуски и така натаму, тоа се европски програми, кои даваат можност на студент, еве пример, имаме студенти од правниот факултет, ќе отидат да студираат надвор од Македонија, таму се оно што кога ќе се вратат со тоа, ние го признаваме сето тоа и тој тука, тој или таа, може, студентот може да го заврши образованието тука. Пример, добиле 5 предмети, 10 предмети, колку положиле, за толку помалку ќе се бара тука, се со цел, пример, ако ние имаме 40 предмети, со 40 предмети студентот да дипломира. Значи, математички кажано, можност. Ако на еден факултет има 40 предмети, нумерички изразени преку кредити, ама ајде сега да го оставиме тоа на страна, може 20 тука да полага, да отиде на друго место, да положи 10, за 10 му се намалува бројот на предмети што тука ќе ги полага и последните 10 пак тука да ги слуша. Значи, што добиваме? Добиваме мобилност, преку мобилноста и туѓо знаење во другите средини кои тука го пренесуваме. Бидејќи кога тој оди, тој или таа студентот кога оди во друга средина, друга академска средина, претпоставено дека оди да слуша предмети што се во домен на некоја поширока област, меѓутоа кои сепак се разликуваат од овие предмети што ги имаме ние, и со тоа што ќе го донесе, јас богатува сознајната вредност ете на факултетот, сето тоа утре кога ќе испадне и ќе биде стручњак во практика, сето тоа позитивно ќе се одрази на неговиот професионален капацитет. Неодамна, професор, истражувајќи на тема за еден друг факултет во една наша
тука блиска општина, ми остави впечаток фактот што многу од студентите забележуваат работи кои што еве мене на пример не би ми паднале на памет дека студентот ги забележува, инфраструктурно уредување на факултетот, па како е тој поставен, па дали има пристапни патишта, па дали има надгледни инструменти соодветни за наставните програми што ги има самиот факултет. Потому еве ќе ве прашам во контекст на она што велите колку наставни програми имате до дипломски студии, потоа постдипломски, магистерски и боже здрави од ноември докторски студии, располагате ли со сите потребни ресурси за квалитетно одржување на наставниот процес? Можам да кажам дека располагаме. Најбитно во функционирањето е да имаме добар наставен кадар. Логично и студенти кои ќе го примат тоа знаење, бидејќи може да биде наставниот кадар добар, студентите, ако не се, може и обратна ситуација, студентите да бидат добри, да нема добар наставен кадар, тука да не дојде до вистински спој. Во случајот, особено во случајот на Битола, тоа недвосмислено мислам дека е така, имаме добри студенти, но пред се, сега, фокусирајќи се на другиот дел, имаме добар наставен кадар. Тоа е првото. Второ, имаме добри просторни услови. Кичево, Струга, Битола во многу голема мера може уште нешто да се направи, меѓутоа пак би ги окарактеризирал просторните услови како добри. Техничките услови и техничките средства исто така се добри, погодни, одговараат на намените, со еден голем нагласок дека ние како правен, како обществен факултет немаме исти барања како што се техничките факултети, медицинските факултети, значи техничките потреби кај нас се битно помали, но, тргнувајќи од тоа, дали ги задоволуваме? Да, ги задоволуваме. LCD проектори и така натаму, сето тоа ние го имаме. Значи, можам да кажам дека сме опремени за современа настава. Логично да кажам дека сите професори и сите асистенти ги задоволуваат законските услови кои сепак не се така лесни за постигнување. Значи, асистентите и помладите асистенти и асистентите се магистри на науки. Сите доценти, вонредни и редовни професори се доктори на науки, значи се задоволуваат тие критериуми и логично постои некоја дисциплина, едноставно професорите држат настава, значи за разлика од некаде каде што се случува и асистенти да држат на настава, кај нас тоа не е случај, професорите ја држат наставата, асистентите ги држат вежбите. Нешто тука би спомнал. Ние имаме професори за сите предмети. Имаме асистенти за сите предмети, демонстратори и така натаму. Меѓутоа, би сакал да нагласам дека не се сите професори што ги имаме во редовен работен однос, значи некои се ангажирани од страна, и тука, и особено ни фали и асистентски кадар, и тука би требало во наредниот период државата да направи уште еден, значи државата доделува согласности со помош на кои се вработуваат, меѓутоа овој процес, јас мислам дека треба да се интензивира со други зборови да добиеме повеќе согласности. Кога ми државата, Министерство за финансии и Министерство за образование и наука заедно со Министерство за финансии, ама ајде да кажеме владата во целина, сепак сето тоа, сите тие се одлуки на влада. Значи имаме процес, меѓутоа, ете, сметам дека треба да се интензивира, бидејќи, нели, ние имаме право да го заокружиме нашиот наставен и соработнички кадар со лица кои се редовно вработени. Да кажам, и оние кои не се редовно вработени, добро ги вршат своите задачи и тие знаат да бидат одговорни, а се добри професори. Меѓутоа, секој факултет, без исклучок, би требало 95%, 92% да ја врши на наставата со собствен кадар. Секогаш некој од страна е добро дојден, значи внесува нови идеи и така натаму, нови содржини, нови методи на работа. Меѓутоа, ние не сме стигнале до тие 92 или 95% и сето тоа со поинтензивно дејствување би можело
би требало да се постигне во наредниот догледен период. Предпоставам дека факултетот сам не ќе може да го излобира тоа, веројатно ќе оде преку ректоратот, преку универзитетот, седиштето на Битолскиот универзитет. Соработката со ректоратот и генерално значи со управата на универзитетот на добра основа, на добра патека почива таму и така како што треба, за да се стигне меѓу другото и до ова и до останати на подобности кои што факултетот ќе може да ги ужива. Вака, е на изразито добра основа. Е на изразито добра основа, тргувајќи од тоа дека во овој момент, според законската регулатива која е стара неколку години, самите факултети или во случајов правниот факултет, вака индуктивно, не е правно лице. Значи, за да ги оствари своите образовни и научни цели, дека секој факултет е образовна и научна институција и истовремено, соработува со ректоратот. Соработката со ректоратот била повеќе од успешна, била повеќе од добра. Логично, секогаш тон давал првиот човек, во случај ректорот, професор, доктор Златко Жограф. Во смисла дека сите програми, што ги научно-истражувачки програми, што стигнувале до ректорат, ректоратот бил активен да стигне до тие програми, веднаш се префрлале и до нас. Ние сме ги користиле нивните можности. Сме биле во содејство во изработка на регулативата. Кога се изработувала регулативата, биле почитувани интересите на правниот факултет. При акредитација, секогаш биле задоволувани интересите на правниот факултет за она што било во домен на правниот факултет. Соработката била повеќе од добра. Во поглед на вработување, значи кадар кој ни недостасува, па ние полека сме го зголемувале. Ректоратот направил многу за ние да го зголемиме и ректоратот има своји лимити во смисла дека лимитите произлегуваат од финансиските можности на Република Македонија, дека секое ново отворено место треба финансиски да биде покриено од државата и така натаму и од тој аспект пример ние до овој момент не сме стигнале до полна вработеност како и да е. Значи, ете, она што го посакуваме е сепак да се најдат финансиски можности за да се поинтензивно да се зголемува нивото на вработеност. Значи, уште еднаш, соработката во оние домени што е помеѓу правниот факултет и ректоратот до сега била на извонредно високо ниво. Ние сме задоволни од таа соработка. Логично, во иднина, како ќе се зголемуваат нашите можности, бидејќи преку докторските студии се зголемуваат можностите, капацитетите, ќе се зголеми и нивото на соработка, бидејќи и тоа, и да кажеме целокупната наша соработка према други центри, нешто може да произлезе од нас, ама нешто е врзано и за ректоратот. Ректоратот, како до сега, така и од сега, ќе ни ја дава на неговата целокупна поддршка. Споменавте научно-истражувачка работа во која што ве поддржува, меѓу другото, ректоратот. За каква научно-истражувачка работа збор станува на правниот факултет? Битола, што научно-истражуваат правниците? Правниот факултет Битола има, ете, покрива четири области, најголема е правната област, сите овие гранки на право што ги спомнавме. Меѓутоа има и политички науки или политиколошки науки, па има економски науки и има и социологијата, еве, како посебна наука. Проекти апликативни, значи што можат да му донесат на правосудниот систем, на стопанството, сите тие проекти можат да се изведуваат и од правниот факултет. Сега, логично, ние сме на самиот почеток во тој процес, бидејќи постоиме 6 години. Значи, првите години се врзани за екипирање, доекипирање и така натаму. Прво, треба да се одржи образовниот циклус, значи, образовните активности и сега се отвара простор према научно-истражувачките активности. На крајот од разговорот, професоре, прашањето кое што каде и да биде поставено, нема да биде, ми се чини пријатно. Зошто правен факултет би студирале било кој од веќе завршените матуранти, во услови кога статистиката вели најголем број невработени лица во Република Македонија се правници и економисти?
зошто би одбрале правни студии? Вака, ако пошироко ги погледнеме статистичките податоци, не негирајќи и ова дека има доста невработени правници, невработени лица во една земја која не спаѓа во редот на развиените, па и во развиените имаме стапки на невработеност 6, 7, 9, 10%. Невработеност има во сите струки. Исклучок може да биде информатичката струка, се традиционално полна вработеност може да се најде во рударството и така натаму. Меѓутоа и има инженери, лекари, и било кои други кадри, технолози и така натаму кои се невработени. Е сега. Сепак живееме во демократска држава, не можеме да го скратиме правото на генерациите кои доаѓаат да се школуваат, да се образуваат само поради тоа што ние досега не сме ги решиле проблемите на вработувањето. Значи, секоја наредна генерација треба да ги има истите можности, нели, демократија, еден од столбовите на демократијата е еднаквоста. Еднаквоста вели сите генерации да имаат исти можности за во секое поле на функционирањето на личниот и јавниот живот во случајот на образованието е секоја наредна генерација да се здобие со исти можности за студирање. Уште еднаш. Ако не и подобри и повеќе од претходните. Ако не и подобри и повеќе. Значи, ако имаме невработени кадри, а имаме во скоро сите струки во Република Македонија, генерации што доаѓаат не можат да бидат скратени за правото да студираат. Заради аномалиите на пазарот на труд. Заради аномалиите, а со тие аномалии сепак се справува државата, ако има повеќе навработени, поголеме притисокот и и државата сигурно е изложена на притисок, меѓутоа притисокот може да биде делотворен да се бараат нови можности за вработување. Значи, развојот на стопанството, што повлекува и развој на обществените дејности, сигурно може да даде одговор на тоа, меѓутоа ние, како образовна институција или ние што работиме во високото образование, сакаме да потенцираме дека секој што ќе стигне до тој момент на студирање, треба да ги има истите и, може би, подобри услови за студирање, како и предходните генерации. Статистиката исто така вели дека обично се избираат тие професии, економисти велиме и правници, заради фактот што се поценети, некако изгледат во очите на луѓето како правник дека и адвокат дека нешто повеќе од некој друг заслужува или прави. Што мислите вие вака од вашето долгогодишно искуство, зошто повеќе правниците се на цена или на добар глас? Еве, тоа нека биде последното прашање за денес. Па, ајде, само да кажам дека постојат можности. Постојат некои можности и постојат убедувања за можностите. Дека, пример, ако некој заврши технологија, треба да има некоја фабрика или некоја предпријатија каде што таа технологија ќе биде применета, па тој, како познаваш на технологијата, ќе најде вработување. Ако се работи за правник, секој верува дека може, ако ништо друго, ако не стигне до тоа да биде јавен обвинител, судија, дека може да стане адвокат, дека може самостојно да се занимава со правото или да дава правно-консултантски услуги и така натаму. Значи, постои убедување дека има простор што зависи од личните способности на дипломираниот студент или студентот кој се запишува, и тука тој гледа можност или предизвик за запишување на правниот факултет, што во некои струки не е случај. Тоа е убедување. Не сите што ќе посакаат ќе станат адвокати, меѓутоа секој може да го има тоа убедување дека може да стане адвокат, консултант и така натаму. И најверојатно тука лежи, меѓутоа како и да е, може би од тој аспект се наоѓам затекнат, постојат емпириски истражувања и ние треба да направиме едно на ниво на држава, значи тоа е пошироко, за да ги согледаме стварните афинитети, можности, очекувања на сите лица што студираат, завршуваат различни струки, не само правната. До тога што станува, она поговорка, имавме можност, убаво си поминавме на
онаа вечер најпопуларните, подобро правникот колку лекар, бидејќи правникот само парите ќе ги земе, лекарот ги зема и парите, а потоа и душата. Ви благодарам многу на гостувањето, успешен уписен рок имајте, успешна работа и понатаму во на правниот факултет Кичево, дисперзирани студии Битола и Струга. Се надевам во следна прилика дека повторно се гледаме на теми поврзани со правниот факултет во Битола, но и генерално правото во Република Македонија. Јас благодарам многу на поканата, на можноста да ги изнесам сите овие работи, кои се од значење за поширокиот аудиториум, бидејќи нели сега повторно ќе дојде до запишување, но не само оваа година, и за било кој нареден период, значи да се соопшти нешто што е врзано за правната струка, правниот факултет, правното образование и така натаму. Благодарам значи на пружената можност сето ова да го изнесам и секако ќе ни биде драгоцено ако повторно се сретнеме и повторно имаме можност во прва прилика, а прва прилика може да биде врзана за нашата акредитација на студиите од трет циклус за која што веќе стана збор. Благодарам уште еднаш. Дај Боже да биде така, се гледаме во следна прилика. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, тука е крајот на вечерашното издание на ТВ Објектив. Ви благодарам на сите за вниманието, ви посакувам пријатна вечер и понатаму на фреквенцијата на телевизија Орбис.